Планинарскиот дом Копанки се наоѓа на Баба Планина, изграден во 1938 година, реновиран 1960 и 70 година, а изгоре во 2013 година. Тој беше култно место за многу генерации битолчани. Во него планинарите, скијачите зима и лето, секој слободен миг го поминуваа во овој дом, а изграден е од тие исти планинари кои, носејќи вреќи со градежен материјал на коњи и на рамо, го имаат изградено и реновирано во тие години. Пелистера и Копанки се гордост на битолчани и за нив зборуваат со посебна љубов. Началничката Наташа Петровска во својата изборна програма во 2016 година вети дека Копанки ќе го направи повторно место за чаенки на битолчани и други посетители на Пелистер и Баба Планина. До ден денес не е тула ставена на тој дом и жалам што имате ваков третман кон битолчани и сите оние кои што сакаат да го посетуваат Пелистер и како туристички центар и ски центар и така натаму. Благодарам.